Слава Ти, Татко наш! Слава Ти, Исусе Христе! Ти благодарам, Исусе Христе, што не возлюби. Ти благодарам за све што прави за нас, Исусе Христе. Браќи и сестри, сакам да посведочам нешто. Беше на една средба што се удржа кај нас. Се изля голема сила, радост, љубов, љубов неизмерна, Исусе Христе. Ти благодарам. Бевме присутни многу браќи и сестри и толку силна и голема љубов се излеа. Богдан го видов во светло, како што го нема видено многу години. Срцево ми беше радосно. Срцево ми беше весело. Во мене се врати надеж. Надеж за вера, надеж за љубов, што Ти, Исусе Христе, ни ја даваш и не правиш посилни да бидеме во верата, Исусе Христе. Ти благодарам за тоа што го видов, зашто знам дека тоа што го видов, Исусе Христе, е Твое дело. За Твојата слава, Исусе Христе, да сведочиме во Твојата сила, Исусе Христе, да веруваме. Нека е вечно и свето името Твое во сите векови. Слава Ти и фала Ти, Татко. Амин.